Денови е забележана поголема заинтересираност за примање на вакцина против COVID-19. Од вакциналниот пункт во Кочани информира дека само во текот на вчерашниот ден се вакцинирале околу 100 граѓани, а денеска до предпладневните часови 50 граѓани. Вакцинацијата продолжува. До овој момент имаме најголем интерес кај граѓаните за трета доза. Тоа го потврдува уште еднаш и фактот дека сите оние граѓани кои што се имунизирани со прва и втора доза доаѓаат да се имунизираат и со трета доза. Сега веќе границата е намалена на 3 месеци, така да после било која примена втора доза, по истекување на период од 3 месеци, луѓето можат да дојдат слободно, значи без термини, да примаат соодветна имунизација со бустер доза. Интерес има кај граѓаните. И тоа го гледаме на самите наши вакцинални пунктови. Еве конкретно вчера имавме некаде околу 100 пациенти, од кои што поголем дел, некаде 80 пациенти, беа ревакцинирани со бустер. Доктор Иле Постолов информира дека има доволен број на вакцини, а оние кои што сакаат да се вакцинираат, без закажан термин може да се пријават и да примат вакцина секој работен ден. Инаку во вакциналниот пункт во Кочани се вакцинира со вакцината на Pfizer, која се користи како бустер доза. Од овде уште еднаш се апелира до граѓаните на масовна вакцинација, бидејќи само така ќе се спречи ширењето на вирусот, односно ќе се намали ризикот од компликации и тешка клиничка слика на пациентите.